Македонија денеска се поклонува пред своите херои, храбрите момчиња кои се арчаа за Македонија, гемиджиите кои пред 112 години одлучија само жртвата да биде високо кренатиот глас на народот. Пред спомен обележјето во близина на Мало Мовче, почити му оддадоа представници на локалната самоуправа, институциите, здруженијата на граѓани, политичките партии и поединци. Во 1903 година во Солун, кренат е во воздух францускиот патнички брод Гвадалкивир од страна на кратовскиот гемиджија Павел Шатев, акција со која започнаа атентатите на гемиджиите и продолжија и во наредните денови. Значи, посебно сме горди на гемиджиите за тоа што сето тоа што го извеле без никаква жртва, без никаков насилен акт и момент, меѓутоа со цело внимание да го свртат тогашната јавност на тогашната Европа за проблемите на македонците. Исто така горди сме што и денес ние го чествуваме овој ден со истиот мотив, со истата желба и со истиот жар, повторно да докажеме и да покажеме дека ние сме горд народ, дека сме достоинствен народ и дека идејата за Македонија и македонизмот нема да згасне никогаш. Со својот подвиг гемиджиите имаа за цел да го свртат вниманието на Европа за неподносливите услови во кои живее македонскиот народ под османлиско владење. Солунските атентатори се жртвувале единствено себе си. Четворица од нив, Шатев, Бошнаков, Богданов и Арсов, останале живи и биле осудени на смрт. Подоцна, смртната пресуда им е замената со доживотен затвор. Делегациите од споменикот на гемиджиите се упатија кон Ораовец, каде се поклонија на гробот на најмладиот гемиджија Милан Арсов и пред споменикот на гемиджиите на Кејот на реката Вардар во Скопје.